Виница ќе добие затворен пазар. Ова е еден од 10-те најголеми приоритети на локалната самоуправа, чија реализација ќе почне оваа година. Се работи за изградба на затворен пазар на местото на постоечкиот. Проект вреден околу 50 милиони денари. Средствата ќе бидат обезбедени од буџетот на општина Виница во следните 3 години, а најголем дел ќе се обезбедат преку продажба на градежно неизградено земјиште. Оставаме простор и за јавно-приватно партнерство, доколку има заинтересирани. Годинава ќе се донесе деталниот урбанистички план, ќе се изготви идејното решение, а изградбата на затворениот пазар ќе почне наредната година. Што градоначалникот и општината ќе работат оваа година на терен? Почнуваме со уредување на влезот на Виница со осветлување и пешачка патека. Продолжува инфраструктурното уредување на новата индустриска зона. Завршува изградбата на забавниот парк Виниленд. Продолжуваме со изградба и реконструкции на водоводи и канализациони системи во населените места. Асфалтирање на локални патишта и улици. Минатата година, општина Виница ја заокружи со реализација на еден од капиталните проекти за изградба на атмосферска канализација. Со тоа е решен децениски проблем со поплавување на центарот на градот.